Почитувани, продолжува дебатата за ребалансот на буџетот за 2024 година. Планот е истиот да се донесе во втората недела од август, пошто ќе започне консолидацијата на засегнатите состојби. Да подсетиме дека ова е ребаланс кој се прави на буџет донесен од страна на СДСМ и ДУИ, од кој предизборно се испумпани милиони евра, а граѓаните се целосно заборавени. Новата влада, предводена од ВМРО ДПМН, за краток период успеа да направи ребаланс на буџетот и да обезбеди средства за реализација на клучни предизборни ветувања. Прво, предвидени се 100 милиони евра за бројни капитални инвестиции во секоја општина во Македонија. Идната година овој износ ќе биде дуплиран. Од број 2, за пензионерите испорачуваме 2500 денари по висока пензија секој месец почнувајќи од месецот септември. Веќе од март 2025 предвидуваме дополнителни 2500 денари, со што го реализираме ветувањето за 5000 денари по висока пензија за оние кои што ја изградија државата. Медицинскиот кадар мора да го задржиме дома. Токму затоа на младите специјализанти кои се иднината на нашето здравство, им го решаваме работниот статус и 600 луѓе ќе добијат вработување со достоинствени примања. Во овој ребаланс и за тоа се одвојуваат средства. Ја прошируваме позитивната листа на лекови. Во текот на следниот период ќе се направат последните анализи за многу брзо ќе имаме современа и побројна позитивна листа на лекови за македонските граѓани, листа која што не е проширена 15 години, а со овој ребаланс се обезбедуваат средства за истото. Почитувани, ова е само мал, но значаен дел од реформите кои ни престојат во следниот период. Владата, предводена од ВМРО ДПМН, ќе продолжи со засилен интензитет и во следниот период да ги испорачува предизборните ветувања со цел подобрување на условите за живот на сите категории на граѓани. Ви благодарам, доколку имате прашања, повелете. Благодарам. Повелете. Сме направиле анализа на амандманите и морам да укажам дека се работи за многу несериозни амандмани. Прво заради тоа што два се повторуваат, од кои што практично се 9, и замислете имаме предложени амандмани за проекти кои што се во реализација. Конкретно се бара да се обезбедат 60 милиони денари за изградба на влезот и излезот во Битола. Тој е проект кој што е реализиран и промовиран од премиерот. Имаме барања за реализација на доопремување на болница во Зеленикова, болница во Зелениково нема. Имаме исто така барање за дополнително обезбедување средства за проекти кои што не постојат никаде на теренот. Такви амандмани не може да гарантираат соодветно квалитетна дебата и подобрување на животот на граѓаните. Ние сме подготвени, веќе денеска ќе почнеме да дебатираме по амандманите. Очекувам да од опозицијата, како досега во изминатите 3 дена, не се појавуваат на дебатата, односно само со 1 до 2 пратеници да бидат присутни, но тука сме ние да ги образложиме нашите аргументи. Благодарам. По деловникот 3 дена ќе трае дебатата на пленарната седница, по на кое што е договорено и на координацијата кај председателот Гаши. Таа седница треба да започне на 12 август и да заврши соодветно на 14 август со гласање вечерта во 12 часот. Благодарам.